Suze Veke, moja ta draga koleška. Dobro utro, Suze. Dobro, ja prečeka патронажната сестра во Аджибадем Систина Кристина Ѓоргева. Ке зборуваме за грижата на бебињата, многу одлична тема. Во домот, меѓутоа по заминување од породилиштето. Што е она што треба да се превземе конкретно, да се дадат најверојатно многу совети, поготово на мајките кои го имаат првото своје бебче, сигурно дека може би ви звонат нонстоп на телефоните да ве прашуваат. Ја се поѓам од себе. Добро утро и добре ни дојдовте. Повели Сузе. Добро утро, јас се добро радувам, утро. Благодарам Слободанчеството, пошто долго време навистина говориме за една убава ваква среќна тема, содржи која што сигурно поттикнува и возбуда кај многу тазе мајки или кај многу идни мајки, кај оние кои што одамна биле мајки, но верувам дека радоста во очекувањето на новороденчето е нешто што може би спаѓа во првите три најсрекни мигови во животот. Сестра Кики, официјално добре дојде. Добро ве најдов. Да се биде велат патронажна сестра на терен е како да сте блиска роднина на сите оние кои што ги посетувате. Така, баш така. Не браво, секоја чест. Која е улогата на патронажната сестра? Па едноставно кажано, улогата на патронажната сестра е посета дома на новороденото. Има за цел да им помогне на идните родители да се соочат со сите оние предизвици кои што ги носи бебенцето новороденото дома. Им помагаме, ги учиме, ги едуцираме. Познавате ли таква патронажна сестра која после завршување на работното време не одговара на повици или може да рече не сум сега на работа? Не, тоа не е својствено за патронажна сестра, затоа што нели самиот збор патронажна сестра понатаму дава сигурност на родителите да имаат каде да се обратат во било кој момент кога имаат потреба. Да, бидејќи јас имам патронажна сестра во семејството, во најтесното семејство, знам дека за неа никогаш не постоел ниту викенд, ниту ден, ниту ноќ, ниту празник, ниту делник. Сигурно сте омилена во улицата и соседството каде живеете, така, нели? Да, во однос на советите кои што им требаат, секогаш се добре дојдени сите родители и сите идни родители понатаму. Така. Ги поздравувам сите мајки кои што еве имале можност да бидат посетени од вас, од вашиот тим, тимот на Аджибадем Систина. Во обичаено со пријателите од Систина ние се дружиме во петоците, ама бидејќи е утре празник, тоа го направивме сега овој четврток на една рековме радосна тема. Ајде за почеток, уште пред да стигне новороденото на свет. Колку е важна подготовката, сестра Кики, на мајката? Денеска мајките имаат паметни телефони, читаат, може би не од книги, прирачници, како што читавме ние мајките на времето, но сега е се сменето. Сменето е да, меѓутоа подготовката на мајките за бебенцето, за доаѓање на новороденото, навистина е потребна. Ние и кај нас, во Аджибадем Систина, имаме бесплатни предавања за сите идни родители, каде што гледаме да доловиме дел од она со кое што би се сочили родителите понатаму од кога ќе дојде бебенцето. Одлично. Да. Во тоа сум потполно сигурна, бидејќи вие како една од оние наши прва е таа приватна болница која навистина ги качи стандардите толку високо да направи и можност на сите останати да ги кренат критериумите за да направат што поубави услови и на идните мајки и на бебенцата кои што во првите години се соочуваат со секакви предизвици, така да навистина е задоволство да се говори посебно на една ваква тема. Што се случува во првите денови од животот на бебето и со какви се нејасноти се соочуваат мајките? Откако се раѓа новороденото, мајките се соочуваат со милион прашања во однос на тоа како да се храни бебето, како правилно да се дои бебето, како да се пресовлака, како да се бања, меѓутоа затоа ние сме тука како болница. Аджибадем Систина уште од самиот почеток, од кога ќе се роди бебенцето, па се до напуштање на родилиштето и понатаму, ги едуцира мајките во однос на доење, позиции, техники на доење, нега на кожичка на бебенце, исхрана, бањање на новороденото. Тоа го правиме во склоп на престојот во родилиштето и понатаму преку патронажната сестра и редовните контроли кои што ги имаат кај педијатар, кај неонатолозите, се следи новороденото и се уште се едуцираат и понатаму мајките. Так. Колку долго после излегувањето, после напуштањето на болницата, да речеме, мајките кои се породиле во вашата болница, колку долго имаат привилегија да ве имаат за своја блиска?
после 48 часа од напуштање на болницата, веќе ги контактира мајките. Од 48 до 72 часа се посетува новороденото дома. И едва го чекаат повикот на патронажната сестра. Так, кои се најчестите прашања во пракса, еве, кои што ги поставуваат првите два дена во раѓањето? Дали бебенцето е доволно облечено, дали му е топло или му е ладно, секако дали е доволно на хрането, дали е доволно оно што го, како доење, дали е доволно доењето на бебето или има потреба плюс од помошна, односно адаптирано млеко, дали добро се сногиат родителите дома, тие се најчесто поставувани прашања од родителите. Така, вие сте, како што разбрав од нашиот разговор пред студиот, исто така и мајка на 4-годишно детенце. Нека е здраво и живо. Колку се менуваат трендовите од година во година, од деценија во деценија, можам пак и да замислам? Премногу, од деценија во деценија, навистина многу, а и од година во година, мислам, навистина, на денешните родители е предизвик да бидат во тек со она се што се случува. Што значи да бидеш дел од оној убав простор, од оној убав амбиент во вашата болница во Аџибадем Систина, каде што и педиатрискиот оддел и делот каде што доаѓаат бебињата на свете, на вистина направен во една посебна убаво спакувана приказна, и аудио, и визуелна, и секаква професионална приказна, која што на вистина на мајките им останува во едно прекрасно сеќавање до крајот на животот, бидејќи не секоја жена и сега, но и во минатото имала убави искуства и пријатни спомени понела кога ја напуштала болницата. Што се можеме вака да им доловиме на сите оние мајки, можеби и баби кои чекаат внуче, едно внуче, во контекст на тоа колку е важно тој убав чин да ти се случи на едно такво посебно место? Тоа е оно што секоја мајка и секоја новородено го заслужуваат. Да бидат бебенце, да биде родено во такви услови, мајката исто така да биде третирана во услови како што ги нуди клиничката болница Аџибадем Систина. Да има, како што кажавте и вие, убави сеќавања од моментот на раѓање и тоа го носи цел живот со себе. Так. Колку, не ве прашав, колку членови број патронажниот тим кога оди во посета? Јас сум единствена патронажна посета од Аџибадем Систина. А колку патронажни сестри? Јас сум единствена. Само единствена? Да. Единствена сама на терен? Во моментов, да. Навистина, тоа е огромен предизвик и огромна обврска. Можам само да замислам колку пати дневно ви звони телефонот? Се трудам онако кога одам на патронажна посета да го објасниме се она што им треба на мајките, се што им е нејасно, секое прашање да биде одговорено, за да можат полесно да се соочат со сите работи и нешто плюс да се каже од она што веќе го поминали и што треба да го поминат, за да можат да бидат спремни што понатаму ги очекува. Така, секој медицински работник кој што ја полагал таа Хипократова заклетва и секој човек кој што е дел од тој здравствен синџир во нашава земја и секаде во светот би требало постојано да вложува во својата едукација и во се она што, да речеме, во светот како новина почнува да се применува. Колку Аџибадем Систина вложува? Вложува во нашата едукација, вложува во секој можен поглед, тоа што преку нас, преку патронажни сестри, преку медицинскиот персонал, се искажува се оно задоволството на пациентите. Така. Затоа вложуваат. Според вашето досегашно искуство и контактите редовни со мајките, новите мајки, колку време, или во денови, или во месеци, да речеме, на секоја сигурно не е исто, е потребно на мајката додека го воспостави контактот со бебето и додека почне да чита на негов јазик дали му е добро? И кога мајката почнува прв пат да се ослободува дека нема да биде зависна постојано од вас и дека нема постојано одговорите од вас да ги бара? Најчесто тоа се случува, да речам, после месец дена од раѓање на новороденото, затоа што ги поминува првиот период да се воспостави доење, да почне бебенце да качува во тежина, па почето исто паѓа, се затвора, нема потреба понатаму од нега на папоче, ги поминува контролите, редовни контроли кај педијатар. И откако сите тие параметри се исполнети, понатаму мајката се чувствува и родителите се чувствуваат сигурни дека можат повеќе да се осврнат на нивното чувство што би било оно што е во ред или не е во ред кај бебенцето. И секако во секоја ситуација кога сметаат дека има нешто што асоцира дека не е во ред со новороденото, се консултираат со педијатар. Так, во минатото бебињата ги бањале исклучиво по возрастните
мајките, све крвите и така натаму, оние кои што, да речеме, имаат повеќе искуство, имаат помалку страф од друга страна. Се охрабруваат ли новите модерни македонски мајки тоа да го прават сами без ничија помош? Да. Денеска, да, денеска, во денешно време повеќе тоа го прават мајките, со помош од таткото се разбира. Меѓутоа, се повеќе тие се оние кои што име предизвик да го избањаат за прв пат новороденото. Од она што јас кога станав мајка, вториот пат имав прилика да видам како во болнички услови ги бањаат бебенцата, тоа го прават во едни големи површини, како се вика тоа. Не е тоа катичка, тоа, да. Како бањална за новороден. Како бањалници, да, каде што под чешма буквално се носи бебенцето, со туш, тука, тоа толку лефтерно, толку фино се средува, што во домашни услови, да речеме, ние ги немаме тие услови. Но како препорачувате? Препорачувате ли два пати во денот? Има мајки кои што мислат дека ако два пати во денот ги бањаат бебенцата, побрзо ќе растат или полесно ќе спијат? Не, сега веќе препораките се на 2 до 3 дена еднаш да се бања новороденче. На 2 до 3 дена еднаш? На 2 до 3 дена еднаш да се бања новороденче. И во лето, и во зима. Да. Доволно е толку, затоа што тоа се новородени, нема потреба од пречесто бањање. Јас кога бев мајка, не знам ти сопче, ама кога бев мајка за посебно за првото дете, јас имав тефтер отворено и во тој тефтер се запишувам. Во толку часот цицаше, во толку сменив пелена. И некаде го чувам тој тефтер и баш би сакала да ја го подарам еден ден. Дали ти беше таква мајка? Јас бев таква мајка, каде што си имав патронажна сестра, со оглед на тоа дека заминав еден месец кај мојата мајка, со оглед на тоа дека... Од другата страна, не бевме во можност да се помогне и мислев дека ќе останам месец дена, колку само нели да имам она обука од повозрастните, но си останав цела година. Па сега тоа мислам дека кажува се, а патронажните сестри кои што беа од мојот град од Тетово, тие се знаат со телефонот какви прашања се им поставував, па дури и не можам ни да се сетам што се не прашував. Но имав среќа во мојата зграда, мојата соседка да е бабица и секогаш излегуваше во пресрет да ми помогне и да ме утеши, да ме смири и така натаму, затоа што со самото плачање на бебето јас мислам дека кој знае што се случува. А дали е, беше... сега да сум нема. А дали беше ти од тие мајки кои 40 дена не излегла од дома, по нашите стари, традиционални адети, бидејќи во минатото жената велеле дека е леунка и во тие 40 денови не треба да излегла дома? Не излегува, со оглед на тоа дека беше и зимно време и многу ми беше подобро во услови дома да седам. Да. Ето, со оглед на тоа дека имав плачливо бебе премногу, па докај 3 години, 4 години тоа се случуваше. Како ги гледаат тие 40 дена модерни? Мајки се излегуваат, се шетаат, му треба на бебето воздух надвор, да се прошета сонце, светлина и треба на мајката исто така. Да. Поставувам дека и вашите препораки се такви да не се држат во тие рамки, да немаат такви уверувања, суеверија, бидејќи на вистина човек понекогаш и ако се понесе од тие некои стари модели на живење, на вистина може и дополнително да се обремени со големи стравови. Видете, затворени дома во 40 дена не влијае позитивно. Не е добро тоа за нашето ментално здравје. Еве денеска да кажеме дека е 10 октомври, светски ден за подигање на свесноста за менталното здравје и точно и како наша препорака и како апел ќе кажеме дека вистина за една мајка која се соочува со една нова ситуација во својот живот, па и за сите во домот, ама најмногу за мајката, треба да правиме се што може да и го олесниме притисокот, стресот, стравот, затоа што тоа и тоа како лошо делува на незиното ментално, ама и на незиното физичко здравје, бидејќи таа ќе биде исцрпена ако нема дополнителна помош и соработка од останатите. Учествуваат и татковците во сите обуки кои што ги правите? Да, да? Учествуваат и убаво е да бидат присутни кога ги едуцираме мајките и во болница и јас кога дам дома на патронажна посета, исто така убаво е да бидат присутни за тоа што слушаат, помагаат и тие се едуцираат, се вклучени во целиот процес на растење на новороденото. Значи, ние ово утро имавме привилегија да ја имаме за гостинка единствената патронажна сестра во Џипадем Систина. Ова е вистински подарок за нас. Да. Ти благодарам многу.
и посакувам навистина што посрекни приказни, да ви се случуваат на терени што похрабри мајки да имаме во едни. Благодарам на вас. Благодарам сестре Кики, Слободанче, одиме понатаму. Да, одиме понатаму, јас ке се заблагодарам и знаеш колку е утеха за мајките да можат да се искомуницираат со патронажна сестра и да им се даде одговор на сите прашања, како што кажав да не се повторувам, но поаѓам од себе колку е тоа утешало, колку тоа е една голема утеха така за нив, кога стравуваат сепак, нели, тоа е почеток додека се навикнеш. Ете, имавте можност да го проследите мощно интересен разговор за сите мајки, ке ги поздравам ова утро кои што сте со нас и се разбира дека секогаш сите совети токму на овој начин се добре дојдени за вас.